Петре, предлагам сега малку да се релаксираме со вести од модата. Убав ти е предлогот, Јована, да одиме со мода. Здружението за заедничка Македонија конечно застана зад оние обесправени безгласни естети кои постојат само на интернет, фешн блогерите. Иницијативата во списокот на барања го додаде и барањето да се формира фешн полис, што беше јасно објавено со транспарентот „Ролка за Рада, машна за Заев“. Тие нагласија дека лежерниот стил кој го практикува лидерот на СДСМ не е својствен за еден иден премиер и дека треба да почне да се облекува поформално, затоа што тој ја претставува Македонија. Ролката за Рада е исто така добронамерен моден совет, затоа што ролка со сако одговара на една модерна европска политичарка, која може да ја разбие оваа навидум монотона комбинација со брош.